Денеска имавме можност да започнеме со еден од првите проекти во поширокиот район на Југоисточна Европа, а тоа е проект спонзориран од НАТО програмата на Дивизијата за јавна политика, кој се однесува на градење на резилиентни или еластични заедници и благодарение на општините Штип и Свети Николе, кои што всушност ги здружија силите со академската заедница, Правниот факултет од Штип, при Универзитетот Гоце Делчев од Штип, Воената академија и значителен број на организација од невладиниот сектор, како и медиумите, локалниот медиум Емнет и ТВ Светот Свети Николе, направивме конзорциум со кој всушност јуришаме напред кон градење на резидентни заедници против дезинформациите, пропагандата, со посебен фокус и осврт на родовата еднаквост и застапеност, но и на хибридните закани. Сметам дека на овој начин ќе пратиме порака која дополнително ќе биде препознаена и со тоа благодарение на председ на Општина Штип кој што го возможи овој настан, мислам дека ќе постигнеме значителен ефект и ќе разбудиме и останатите општини да го следат нашиот чекор во градење на резилиентна општество. Локалната заедница од овој проект ќе добие многу. Прво ќе испрати порака сигнал до сите оние кои што сакаат да инвестираат во општината дека овде сериозно се работи на безбедност и на сигурноста и дека капиталот за инвестиција ќе биде сигурен и обезбеден. Нема да биде подложен на манипулации и или пак сето тоа ќе биде скратена или можноста за сето тоа ќе биде скратена. Следно граѓаните она што ќе го добијат ќе можат да добијат чиста и јасна информација наместо да бидат во заблуда или пак да се справуваат со дезинформации кои што создаваат апатија, несигурност и чувство на сомнеш во оние кои што ги водат или на оние на кои што им ја дале довербата да ги водат. На тој начин, всушност, ќе се придонесе кон јакнење на демократските процеси, но и за останување на евроатланската агенда. Навистина ми е драго што во време кога се актуелни дезинформациите, лажните вести, потребата од родова еднакво се случува овој проект во Општина Штип од страна на НАТО, благодарение на генералот Методи Хаджијанев. Еве, ние сме домакин на овој проект како локална заедница заедно со Општина Свети Николе, заедно со другите институции како Универзитетот Гоце Делчев, сите други активни чинители кои што во наредниот период, благодарение на овој проект, ќе работиме активно на намалување на лажните вести, дезинформациите, на родовата еднаквост, се со цел да овозможиме да се имплементира овој проект кај нас во нашата заедница и да успееме овие девијантни појави да ги елиминираме.